Сведа да се запали ексклузив започнува нешто по 18 и 15 часот, веќе навик на термин за нас, како што гледате, јас и Кристина денеска ве водиме во најновите информации од светот на шоу бизнисот, но ќе има нешто и со спорт. Токму така, денеска малку повеќе ќе зборуваме за спорт, бидејќи имаме навистина еден убав настан кој што утре ќе се митува на нашата програма, но за тоа малку подоцна. Сега ве оставам да погледнете што имаме денеска подготвено ние за вас и да започнеме. Во ексклузив ќе гледате детски радости. Панчо и Андреја од ДНК ги однесовме во Луна парк, ама им поставивме и непријатно прашање од кое малку се збунија. Важаше за една од најубавите жени во Македонија, но ништо поразлично не е ниту денеска. Надица Георгиева во ексклузив. Во клубот на Македонија Ѓорче Петров има бразилска колонија. Фудбалерите од Јужна Америка се заљубени во Скопје. Гледајте ексклузив. Денеска во 18:15 часот на 1 ТВ. Како што можевте да видите во најавата денешното издание, го започнуваме со Панчо и Андреја од дуонто ДНК. Со нив бевме заедно во забавниот парк, поточно со нив беше Николина Славковска, разговара на многу теми и се лупа малку и со колички. Токму така, меѓутоа помеѓу оние теми кои што ги прочешла во нивната забава која што имаа во Луна парк беше и спотот за Ромео и Јулија, односно експлицитното видео кое што имаше многу и позитивни и негативни коментари. Што велат Панчо и Андреј на оваа тема, гледате од прилогот што следува. Кажи ми како без тебе да бидам, кога ми требаш, кога ми требаш, само со тебе не можам да имам се. Кажи ми како без тебе да бидам, кога ми требаш, кога ми требаш, само со мене можеш да имаш се. Кога сме заедно. Како се поминавте кај количките? Гледам дека добро се снајдов. Па со оглед на годините и искуството, нормално е. Дали ова беше ваше омилено нешто каде што одевте да го почетувате забавниот центар и токму овие колички ги морате да ги пробате? Па овие колички сме ги пробале дефинитивно сите како дечиња. Ја од Девар ми текно имаше доста апирингни вклучиња со вртот, али некако се плашам така да... Погото у мене дедето секогаш е, ја иако сум вагал кога што дедот у мене тлее само. За последен пат тоа бевме прошлата година баш бевме Швајцарија од некеше, имаше страшен еден парк и као викам, ајде идеме, има страшни работи. И он некеше, Елена исто беше со нас, Елена некеше, а последен пат тоа бев во Америка, не овој предходниот бев во Охајо, има Сидер Поинт, седука еден огромен парк. Андреј има некако травми од детството, не знам што е работава со стравок. Па може и заради тоа многу идам у ВЦ и уринисувам као дете. Бев со мајка ми на одмор, знам негде во Грчка и на тоа балерината ме качи. Од тогаш не можам да прекинам со мочење. Од страв, да. Стварно, мислам, ептенијам страв. Не дай Боже, ба се качам много шо ме тераш и ти ги паса. Јас велам, ајде, ако не биде тоа, барам во куќата на стравот, ни таму некако слабо се оди. Па и таму ќе не извадиш од памет. Коса може да ни порасне. Зашто има проблем, него која доаѓа обично, да не кеше да ви кажа, има договор, која е тоа балерина, тоа не као прскалка. Знаеш, дека мочи, врти, прска и ги наводнува зеленилото да се позелени. Така да, се е со прича. Своите најмени доаѓате овде? Па, ти кажам ова, знам дека прочите трае негде до краја на јуни, сигурно би ги донал ја децата. Момци, последниот период бевте актуелна тема. Мораме да го споменеме и видеозаписот за Ромео и Јулија. Главна тема на сликата се зборуваше за тоа што има во видеозаписот, а потоа за самиот текст. Панчо? Така. Па види, текст се излезе пред 3 недели негде од прилика и сосема случајно излезе, требаше да биде наша песна за клуб, кај што ги правиме оние Thursday Shake забави, кај што пуштаме дефинитивно само New School музика и после која снимавме, референот испадна стварно добар. И му сејав на Андреј, му сам гледај, ова е страшно експлицитен текст. Верувам дека ќе ударат по нас од сите можни страни. Македонци ве не беа подготвени? Па да, гледај, ништо страшно ние, ако сакавме да нема коментари, ќе ги тргнавме коментарите, ако сакавме да нема лайкови, дислайкови, ќе ги тргнавме. Веќе сме поминале многу работи и мислам дека го направивме тоа што го направивме, стигна
не знам, до број 2 на трендинг, што не е битно. И тоа ми беше, сакав да докажам дека трендингот не е мерило за успех и квалитет. Види, кој те земеш у обзир дека полот светов светскиве хитои се цели со голоти и со текстови разноразни, ја не знам што им смета на луѓе, ние што сме направиле нешто такво, ако ги преведеш тие текстови горе доле Риани Мјани исто пеат. А тоа е плажно. Види, се зборите, целта беше постигната, работата беше да се збори. Сега за некои 2-3 недели вадиме нова песна, се вика горе или доле ексклузивно. Го кажувам текстот, односно насловот на песната, така да тој е баш у наш стил, ама нема, рековме дека сакаме да го запазиме тој трендинг, бидејќи младата популација која е она, ајде да кажем, од 13 до 15, 16 години, слуша баш таква музика како што ние направивме, и некои викаат, знаеш, гледаат деца, имате деца, едуцирате, не едуцираме ние, нека го сватат различно малце што не треба да прават у клубови, и на крај завршува нели песната Дролја, не, она е модерна, знаеш. Така да, не сме шовинисти, не ги омаловажуваме жените, но ставно тоа е сурова реалност, така, за жал. Добро, вие и добрате некоја таргет група која што морате сега некако да се носите со тоа. Така. Мене ми интересира самите девојки во видео записот, дали самите ви понудија така и да се појават во самиот видео запис? Па они прифатија без никакво двоумење, а јас сум сигурен одма. Да, поготово Розма, значи ја би сакал да напоменам дека сите ние татковци кои што ни паќаат за прибелешка како ние треба да ги воспитуваме нашите деца, ја верувам дека без А би легнал едно од тие девојки што не се спотат, така да тоа нема врска со воспитувањето, наставно... Да. Не, ние, татковците, така што татковците би легнал. А инако што ето девојките им благодариме многу, они си се професионалки, си ми изработаа се тоа што треба и ја не гледам ништо лошо ни екстремно експлицитно во спотот, има женски убави, женски тела, ние да не разлугуваат нас, значи апсолутно кој ќе види што се дешава по светот, нашето е сосема нормално. Меѓутоа у очите на Нелио ние што се многу воспитани и не знам како ги воспитуваат нивните деца, еве со овој потек не им се допаднавме, односно може би онаа популација која што е навикната на нас постарата да слуша некои песни кои што да кажам имаат од друг аспект, друга тежина. Како би ви било на вас, еве од обратната страна, кога вие сте нели татковци, имате нели дечиња, како вие би реагирале кога би ги виделе толку во такви пози, во такви видео записи? Види, ја претпоставувам дека ја не ви се осеќал баш лагодно, искрен да видам. Ама сега исто како што каже Андре, девојките што снимија и Бојана, и Розман, и Накова, додуша и неа ја немаше многу тверкерката ова Лоузи, која е екстра популарна во моментов у Србија. Они тоа го работат професионално, го изработеа, као што ние идеме на настап и го работиме тоа, и знаеш, само што е се уште кај нас табу теба, за жал. И мене искрено би ми било неугодно да си ја гледам керка ми така. Не е седно. Да, да бидам искрен, ама би сакал да го гледам син ми како на моје место. Андреј, за тебе? Па ја што да ти кажам, ја керка ја мојма. Мене ме интересира жена ти како изреагира. Не очим би било незгодно со два сина, замисли мене како би било. Види, ние сме нормални и живеани дечки. Све сме виделе, немаме проблем со ништо. Значи ако керка ми утре сака да биде разголена во нешив спот, тоа е нејзин избор. Не лажи. Не, тоа глее. Лажа ли? Тоа што ќе го прави у спотот, не го прави, да не прави нешто после спотот е проблемот. Од музика ќе се префрлиме кај моди и ќе ве подсетиме на една од најубавите македонки и една од најбраните во модната индустрија, Надица Гергиева. Та се уште изгледа перфектно, разговараше со нашиот колега Зоран Василевски, па се присетија на некои работи од минатото, но разговара и што прави денеска. Па да видиме. Кога во далечната 1988 година победи на изборот New Look во Јапонија, нашиот топ модел Надица Гергиева стана легенда на македонската модна сцена. Незината кариера започнала на 17 годишна возраст, а незиното убаво лице досега красеше безброј модни магазини во светот и на Балканот. ТВ Pink од Србија ја зема за својата рекламна кампања, а многу престижни брендови во екс Југославија буквално се тепаат токму Надица да им биде заштитно лице. Но што прави денес нашата убавица Надица Гергиева?
дали може да ти го давам комплиментот дека си се поубава и поубава и поубава? Дали си добро? Добро. Кажи ми, Наде, од која почна со твојата модна кариера, до ден денес, дали ние имаме убави жени? Искрено, ја од сега што ми кажувала, мислам дека навистина нашиот народ е навистина многу бав народ. И не само тоа, него ние внимаваме на својот изглед и пазиме како ќе следиме модата, секој сме во трен, убав народ сме. Вечерва, што се облечена? А не, на кејжо, не, обично, фарберки, кошула, шалче, чизми, таштичка. Се усикам комотно и за тоа. Да. Кажи ми, во времето кога почна твојата кариера, дали беше тешко? Тоа беше многу одамна и беа други услови. Не знам, едноставно така некако ми беше патот отворен за мене, за мојата работа. До сега колку реклами имаш направено? Не знам, многу. Не. Јас сеќавам на твојата реклама на Сатва и се сеќавам на рекламата на Телепинк во Србија. Да. Хвала многу, да. Која ти е најомилена? Да. Сите ми се омилени. Да, сите ми се омилени. Која година беше Надица Георгиева Мис Фейс во Јапан? Тоа беше лице на година, го организираше базар заедно со модната агенција Елит од Нью Йорк, Джон Казабланкас. Тоа беше 1988 година. Колку години имаше тогаш на лице? Тогаш 18. О, 18. Да. А денес 25? Да. Добро. Што работиш во моментов? Работам со мојата агенција Модел Син заедно со Алек Нововски. Посветени сме на откривање на нови лица и пласирање на странските пазари. И морам да те прашам како ти е синот? Одлично. Дали е убав на тебе? Цело е на мене. Цело на тебе? Характерно? Физички, физикички? Секако. Хвала ти. Хвала и на вас. Започнавме со музика, сега видовме нешто од светот на модата, а сега продолжуваме со тема фудбал. Нашите колеги Слаѓан и Дамјан од спортска редакција ќе се потрудат утре со почеток од 18 часот да ви доловат светски пренос со светски стандарди од купот, фудбалскиот куп, кој е 27-мо издание. Играат Македонија Ѓорче Петров и Академија Пандев. Впрочем, тие ќе се борат за првата титула оваа година. Преносот започнува во 18 часот. Нашите колеги кои ги споменав ќе разговараат со докажани фудбалски имиња. Потоа половина час, потоа во 18 часот и 30 минути започнува. Ќе трае се преносот до последниот момент од овој фудбалски натовар, па потоа ќе ги проследиме и доделувањето на медали, подигањето на оној трофеј, така да утре очекувајте пренос од светски стандарди. Верувам дека нашите колеги нема да потврдат за тоа што се најдобри во својата работа. А имаме и разговор секако со играчи од двата тима. Ете, Кристина направи разговор. Го направив и јас. И многу интересен. Зошто? Така. Јас сум од страната овој пат на Македонија Ѓорче Петров. Имав чест да разговарам со двајца бразилци. Нема да ви ги откривам нивните имиња. Зошто интересно? Беше, кажи, да, интересно, бидејќи зборувавме малку на португалски, малку на англиски и на крај завршивме да учиме македонски. Ме интересира како јоди на Кристина, па ајде да видиме. 18 часот и 30 минути е термин кој што утре ќе биде загарантиран за финалето на фудбалскиот куп на Македонија помеѓу двата противници, оние кои што стигнаа до последниот дуел, или Македонија Ѓорче Петров и Академија Пандев. Јас сум од оваа страна, или со мене се двајцата фудбалери на Македонија Ѓорче Петров, со кои што ќе си направам интересен разговор. Дел од него ќе го слушнете на португалски, дел ќе учиме македонски, така да останувате заедно со мене. Ола, восе вем до Бразил, кому восе госта да Македонија? Macedônia foi uma experiência muito boa, tipo, campeonato muito bom também. Jorge Petrov conseguindo muitos objetivos bons. Primeiro a gente se manter na primeira divisão e agora chegar na final. Então é muito gratificante para todos nós, principalmente o brasileiro que sonhou desde quando a gente chegou. Então todos muito felizes e vamos em busca desse título que é muito importante. Padu, como você gosta da Macedônia? Macedônia, para mim, Jorge Petrov é muito importante para minha carreira, como atleta, como pessoa também. E creio que esse título vai ser muito bom para minha carreira e para minha vida pessoal também. Você gosta de garotas na Macedônia? Não, meu objetivo aqui na Macedônia é jogar futebol. Então, eu sou muito focado 24 horas futebol, não penso em outra coisa, porque eu tô aqui para jogar e querer meu objetivo crescer cada vez mais. Então, não penso, porque tem minha família, então só penso em futebol.
Padu, você gosta de garotas na Macedônia? Não, tenho minha esposa no Brasil já e vim para cá com um pensamento só que era jogar futebol. E esse é o foco. Robinho, você vai ganhar amanhã? Se Deus quiser, a gente vem trabalhando firme, trabalhou o campeonato todo, então se Deus quiser, amanhã Deus vai abençoar a gente, vamos sair campeão. É, Padu? Sim, a gente tá aqui para isso, a gente veio para isso. По краткиот интересен разговор на португалски, свртевме на англиски, а потоа и на македонски, па јас решив да ги проверам Паду и Робиньо што знаат да кажат на македонски. Здраво, како си? Паду? Е, како си, здраво, напред, лево, десно. Јас сум добро, ти како си? Како? Добро, добро. Добри ти. Ви се допаѓа Македонија? Но, но ще има Македонија. I know the numbers. Numbers. You can tell me the numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13. Do you know the numbers? No. Can we try to tell them in Macedonian? 1, 2, 3. 1, 2, 3 and finish. Продолживме со лекцијата на македонски и тоа изгледаше вака. Јас сум Робиньо. Јас сум Робиньо. Вие гледате? Вие гледате? Ексклузив. Ексклузив. Јас сум под. Ви кажав дека ќе биде забавно, навистина беше така. Знаеш, бидејќи Робиньо и Пабупа не зборуваат англиски, многу малку и разбираат, па душа ме лади дикјак, ама излезе. Добро е, сега за сега е добро. Така, последен прилог за ова издание, секако ќе имаме и играч од Академија Пандев, нормално неутрални сме, па да ги слушнеме и двете страни. Секако имаме на ред Љупчо Дориев, кој дефинитивно оваа сезона е најдобриот играч за овој тим, па да видиме што вели он и какви се неговите очекувања за утрешниот финален натпревар. Здраво, Живо. За тебе велат дека си најдобриот фудбалер во Академијата на Пандев. Дали е тоа точно? Па добро, ева сега и вие знаете како што е. Давам максимум на секоја утакмица. Се надевам дека и така ќе продолжам. Колку време играш фудбал? Па имам сега 24-23 години полни од мојата 6 години. Кои се твоите планови? Дали имаш шанса да го надминеш Пандев? Па, дали ти тоа не. Ова име не може да се надмине. Не може? Ова име. Али да бидам малку блиско до него. Кажи, што очекувате од утрешна натпревар? Па, за нас е ова историски успех. Прв куп во финале. Поред мене ќе е интересен меч, интересна такмица. И според мене мислам дека ќе можам да го освоим овој пат. Според тебе кој е најдобриот фудбалер на сите времиња? Дали имаш твој идол? Па според мене Меси. Меси? Меси. Какви се твоите планови за него? Па моите планови да одам во странство. Каде? Па кој клуб? Да ти кажем ова, тешко прашање. Али би сакал Шпанија, некаде, например, Барса. А што играш? Играм лево напред. Лево напред? Како изгледа тоа лево напред? Лево плеймейкер. А плеймейкер? Да. Не се разбирам футбол, да го кажу. И за кај дали гледаш откази? Да. Што ти се допаѓа на мене? Интересна визија и радиш ликови. Да. Да. Океј. А дали си соло? Не. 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 Имам женска. Супер. Од Струмица? Да. Може да поздравиш, може? Да, може. Како се вика? Поздрав. Се вика Сандра. Сандра, чао. Сандра. Од Скопје. Чао.
Тука некаде и завршуваат минутите за ексклузив. Ким посакаме среќа за утрешниот натпревар и на Академија Пандефина Македонија Ѓорче Петров. Вие следете програмата на 1 ТВ утре во 18 часот, како што кажав, почнува преносот. Слаѓан и Дамјан ќе ве информираат за се и ќе бидете навремено информирани за целиот целокупен така пренос. Така. Па ќе видиме кој ќе го однесе трофеот и кој ќе го крене трофеот буквално и од едниот и од другиот тим кои што се сретнуваат за прв пат. Мислам дека е доволно од содржините за ексклузив, бидејќи Серге е веќе подготвен и е на својата позиција, па ве оставам на вратцата на студио Мода. Чао. Чао.